Фотогрупата Чкрап и годинава продолжува со своите активности. Синоќа ја отворија годишната изложба на фотографии во Кавадарци. Фотогрупата Чкрап од Тетово се представи со годишната изложба на клубот, на групата, која беше пред тетовската публика презентирана во декември оваа година. Идејата, зошто и во Кавадарци, потекна од нашиот член на групата, Сашко Илов Дете, кој, иако Чкрап е од Тетово, а они од Кавадарци, сепак сакаше да се зачлени, да биде член на нашата група и на оваа изложба и учествуваше со свој фотографии. Идејата беше негова, зошто да не оваа изложба да се представи и пред кавадаречката публика. Он ја организира целата работа околу транспортот на фотографиите и нивното поставување и вчера во Кавадарци пред кавадаречката публика тетовци се представија со своите фотографии. Поставката беше иста како и во Тетово, се представивме 16 на автори со околу 40 на фотографии, од кои тетовската публика имаше можност да ги види овде. На отварањето зборува Драги Неделчевски, кој кажа еден ја представи фотогрупата Чкрап од Тетово и за ја представи и фотографиите со кои беа изложени, а изложбата за отворена ја прогласи Илија Тренчев, он е под овој председавач на советот на општината општина Кавадарци. Кавадарчката публика навистина беше воодушевена од целиот тој настан, им беа навистина интересни овие фотографии и не случајно изложбата беше отворена вчера, бидејќи вчера започнува во Кавадарци прославувањето на Свети Трифун, а се знае Кавадарци е град на виното, град на лозието, и ова наша изложба всушност ќе биде дел од таа манифестација која ќе трае 2-3 дена во Кавадарци. Со истата изложба Чкрап ќе се представи и пред публиката во Гевгелија, Охрид и во други градови во Македонија.